председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски ќе започне со кампања Мицковски со граѓаните. Преку посети на градовите ќе разговара со граѓаните, еснафот, бизнисмените, земјоделците. Ќе се погледнеме очи во очи со граѓаните и ќе си кажеме дека Македонија има и шанса и надеж и дека обновата доаѓа. Тука сме до граѓаните. Заедно ќе победиме, за ова зло никогаш да не се повтори. Зоран Заев никогаш повеќе. Заев и СДСМ се виновни за поразите, измамите и криминалите. На 12 април следува одговорност. Заев никогаш повеќе.